Е, сега ние многу не ја познаеме скопската буржуазија, дека претежно е скопската буржуазија што ќе се покаже тука од Власи, Евреи и Турци, Грци и така натаму. Имало доста богаташи во тој период. Тоа што Скопје многу мултикултурно, за време на Втора светска војна ние ги изгубивме Евреите, а центарот на Скопје тоа е со еврејско мало. Во тој период Скопје веќе почнува да се шири на кај Дебар Мало. Дебар Мало е може некоја од работничките населби од овие што се у центар. И во Дебар Мало има и еден од истакнатите граѓани на Дебар Мало е Дане Крапчев, кој што ќе го формира клубот Раднички, односно понатаму Работнички. Во театарот се прикажува 36-та Печалбари од Антон Панов, 38-ма Парите со отопувачка од Ристо Крле, значи тие битовите драми влагаат тука. Драми кои што ќе остават впечаток тука за населението, значи има и работничка класа, значи и такво размислување, има тие тенденции и претходно го спомнавме дека има таа свест. Сега, како живеела работничката класа, кога ги гледала сите овие како се изживуваат богаташите, какви сентименти имале, не знаеме. Немаме Може да за нив точно податоци, ама знаеме дека има синдикални движења во тој период. Цветан Димов, Орце Николов,